Поради топлотни одбрани и високите температури, Министерството за труд и социјална политика им препорачува на работодавачите во следните два дена да ги заштитат работниците и да избегнуваат да се работи на отворено во период од 11 до 17 часот, односно да се воведе работа во две смени. Се препорачува, односно се забранува работа на отворено во периодот од 11 до 17 часот во текот на денешниот и во текот на утрешниот ден заради високиот ризик кој што постои од работа на отворено во вакви временски услови. Инспекцијски надзори веќе постојат, инспекторите од Сабајле веќе се на терен и спроведуваат контроли во насока на намалување од ризиците за во поглед на безбедноста и заштитата на работниците и исполнувањето на работните задачи. Министерот најави дека Државниот инспекторат за труд, односно инспекторите за безбедност и здравје при работа, ќе бидат во засилени контроли на терен за да се увиди дали работодавачите се придржуваат до препораките.